Од денес почнува реализацијата на програмата за енергетска ефикасност, спроведена од Министерството за економија, во која ќе се доделуваат ваучери за купување и вградување на високоефикасни инвертер клими, со цел зголемување на енергетската ефикасност во домовите и заштеда на електрична енергија. Министерството за економија, како и претходно и оваа година, значи, почнува од утре да ја реализира програмата за енергетска ефикасност, која е изменета согласно барањата на граѓаните и согласно јавните расправи кои се направени од страна на секторот за енергетика, па затоа оваа година е опширена програмата и повеќе од 4 милиони евра ќе бидат поделени кон граѓаните и нашите домаќинства, се со цел да ги намалат сметките за струја, а воедно тоа да придонесе и во делот на енергетската ефикасност на нивните домаќинства. Затоа Министерството за економија, почнувајќи од утре, ќе објави јавен повик каде што ќе дели ваучери со вредност од 25.000 денари по домаќинство за домаќинствата кои живеат во територијата на Пелагонскиот регион и Југозападниот регион. Предвидено е да се доделат 7000 ваучери во вредност од 4,1 милион евра, кои ќе бидат издадени и по принципот прв дојден, прв услужен. За жителите од југоисточниот регион ваучерите ќе изнесуваат 23.000 денари и ќе важат за општините Струмица, Василево, Босилово, Ново Село, Валандово, Богданци, Дојран, Гевгелија, Радовиш и Конче. 25.000 денари за ваучери ќе се доделуваат во Пелагонискиот и југозападниот регион. Повисоки се ваучерите за жителите од ранливите категории, па така лицата кои се сами и се со ниски примања, како и домаќинствата со два или три члена, ќе може да земаат ваучер од 27.000 денари во бруто износ, а домаќинствата од истата категорија со четири или пет члена ваучер од 30.000 денари. Право за поднесување на барање за потврда ваучери за клима уред има само едно лице од домаќинство. Огласите и условите потребни за аплицирање може да се видат на веб страната на Министерството за економија и истите ќе траат 20 дена со можност за продолжување на рокот од плус 15 дена.